Градоначалникот на општина Неготино Тони Делков и денес на терен ги следеше градежните активности за санација на главната улица Маршал Тито. Станува збор за санација на потекот од раскрсницата со улица Манчо Малиминов до раскрсницата со улица 29 ноември, а санацијата на коловозот на предвидениот потек опфаќа замена на коловозната покривка по цела должина на коловозот од 7 метри, како и замена на горниот носив слој, каде што истиот е оштетен. Еве што за овие активности ни изјави градоначалникот Тони Делков. Се работи на санација на улица Маршал Тито, во должина од 800 метри, улица која што во изминатите години, да кажам, беше една од најкритикуваните улици и најоштетената улица. Сметаме дека приоритетот на граѓаните, оноа која што тоа го слушаме ние како политичари, како градоначалници, го даваме како приоритет, тоа се случува денес. Значи, Маршал Тито во должина од 800 метри се санира, со тоа ќе направиме една нова, поубава улица, улица која што е главна во Неготино. Продолжуваме и во делот на тротуарите понатаки. Ќе работиме исто и во населено место Тимјаник. Во тек е поставување на неколку детски реквизити во населените места, со тоа што сметам дека во овој нареден период кој што доаѓа, ќе се изведуваат неколку градежни работи во Неготино, а со тоа ќе ја подобриме генералната слика дека Неготино полека-полека, но сигурно се движи напред. Во изминатиот период, преку Агенција за патишта, побаравме од делот на гребениот асфалт кој што се работеше на самиот автопат, да ни бидат одстапени количини. Тоа успеавме, го договоривме. Поставени се, да кажам, гребен асфалт во населено место Тремник, во Долни Дисан, Црвени Брегови, дел имаме нешто и во Тимјаник. Со ова улица и денеска, исто така, ќе остане дел од овој гребен асфалт, ќе ги асфалтираме неколку улици и во Курија, остана уште мал крак во Тремник, Тимјаник, и ни остануваат, да кажем, Војшанци и Дуброво имаме еден мал дел да завршиме. Се надевам дека она што го ветивме на граѓаните, ќе го оствариме. И не е само тоа. Треба да знаат граѓаните дека Општина Неготино не работи само на тампонирање на улици, работи на проекти за нивно асфалтирање. Тоа ќе следува во натамошниот период. Преку Вардарски плански регион добивме 10 милиона денари. Се надевам дека тоа ќе биде реализација, исто дополнување на патот за Вешје. Се работи и веќе е доставен проектот за Тремник во должина од 1 километар. Спремен е проектот и за Војшанци во должина од 300 метри. И се работат за сите населени места. Се работи и на дополнителни проекти кои што ќе ги планираме за наредната година. Тоа е дел, оноа што го ветивме, дека секое село треба да добие по две минимум улици, барем со бекатон, и по една улица која што треба да ја добие со асфалт. Работиме, се надевам дека граѓаните наскоро, а и веќе сега, го препознаваат дека нашата упорност и работа мора да вроди со плод. За жал, Општина Неготино во изминатиот период почна од негатива или од на лоша финансиска состојба. Вративме доста долгови. Наред е да покажеме дека и нешто добро се случува во Неготино и дека капиталните инвестиции се тие кои што до прва доаѓаат.